Знаеш што е проблемот со таа твојата еколошка агенда? И проблемот со... Ја немам, извини, никаков проблем со мојата еколошка агенда. Проблемот е во другите. Никој сериозно не ја сваќа работата. Е, па гледаш, баш во тоа е проблемот. Е, ај, молим те, просветли ме и кажи ми во што ми е мене проблемот. Многу сериозно ја сваќаш работава, брат. Значи, разбирам ја дека планетава е загрозена, човекот има несовесен однос, Така е. екологијата е потребна и така натаму. Дај малку да го релаксираме тоа со шега, со хумор, со смеа, со нешто, а? А види, мене не ми е баш до смеење, а ти, пошто еве ти си по смешките и по хуморот, еве, ај кажи некоја смешка, ајде просветли ме, молим те, кажи. Сакаш некој виц? Каков виц? Еколошки виц. Еколошки виц. А што мислиш, за вас, мислам, пардон, за нас еколозите нема вицеви? Мисли си ти само. А, ајде бе да чуем еколошки, ја не сум чул еколошки виц до сега. Па, на пример, решив од пред некој ден да одам на работа со велосипед. Ти? Да. Аха. Ама знаеш што е проблемот? Многу тешко го внесувам и изнесувам од градскиот автобус, се бунат патниците. Добар, имам уште една, добар, имам добар, уште една. Добар. Знаеш што му вика доктор на екологист? Не. Добар сте. Нешто сте ми зелен. Абе, чудни се овие вицови, бе. Е, па такви се, каква тема, такви вицови. Да, да, да. Ама добро, вие сте така малку релаксирани, екофрендли. Екофрендли, да. Чисти вицеви, да. Да, да. Ај, уште некој вака да се излечам. Па имам, на пример, да речеме, да ти кажам наискрено, малце сум уморен од тоа што ме терат стално да ги гасам светлата. Гаси светло. Штеди енергија. Гаси укупателот. Гаси светло од дневната. Гаси светло. Што ти е проблем? Е, па пред два дена два пати ќе се лупнев у дрво и тоа на паркирање. А ти ги гасна светлата на колата. Да, да, да. Да. Интересно, интересно. Аха. А како беше тоа? Органската храна е добра кај младите, ама кога ќе остариш, тогаш одиш на конзерванси. Ти тега? Не го разбрав ова. А, добро, имам еден многу подобар. Вака вика, учителката ги праша учениците: а дали знаете за што сѐ може да се користи водената енергија? И Кире, прв. Так, учителке, ја, ја, учителке, ја, ја. Повели, Кире, кажи. Водената енергија, учителке, може да се користи кога купуваме нешто. Учителката го гледа, како тоа кога купуваме нешто? И он вика, па така, јас плачам додека тато не ми го купи тоа што го сакам. Водената енергија. Водената. Уј, добар, Да. добар. Имам, слушај, имам и ја вицови, да не кажеш дека преозбилно ја сваќам оваа.